Иако власта најави дека до 15 јануари се очекува изгласување на уставните измени, со што ќе дојде до промена на името на државата, а и до промена на личните документи на граѓаните, голем број нови бланко образци за македонски пасоши чекаат на царина. Според информациите до кои дојде Алфа телевизија, 240.000 образци во моментов се во редовна царинска постапка. Во моментов на царина има поголема количина на бланко образци за патни исправи и во тек е редовна царинска постапка. Воедно ја информираме јавноста дека Министерството за внатрешни работи располага со доволно образци за патни исправи и нема застој во издавањето на истите. Зошто се купуваат нови образци во овие мигови, иако Министерството за внатрешни работи ги има доволно и нема застој во издавањето на истите? Се поставува прашањето дали МВР троши буџетски пари за нови бланко образци, на кои пишува Република Македонија, иако с десетина дена се очекува изгласување на уставните измени, или пак и на неизгласани измени почнала набавка на пасоши на кои ќе пишува Република Северна Македонија. Прашање поставивме директно и до владата. Од таму пак не упатија одговор да побараме во Министерството за внатрешни работи, од каде велат дека е потребен временски период за менување на процедурите и законските промени. Дури и да бидат изгласани уставните измени на 15 јануари, потребен е временски период за менување на процедурите и законските промени, како и за стапување во сила на измените. На прашањето колку овие образци ја чинат државната каса, од МВР велат дека сумата исплатена за лежарина на царинската стока зависи од времето потребно за нејзино царинење.